Добър ден, драги ученици! Добре дойдовте в е-училницата на часът по общество за пето отделение. На овој час ќе обработиме наставната содржина личниот живот на поединецот. Цели на часот се да се запознаете со поимот личност, да откриете кој влијае врз формирање на една личност. Што е тоа личност? Постојано се среќавате со поимот личност, личности, а може би никогаш не сте се запрашале што е тоа личност? Како ќе препознаете една личност? Личност е поединечно суштество кое се разликува од сите други и има свои лични особини. Еве една личност. Јас сум Нино. Јас сум личност. Се разликувам од другите, имам свои лични особини, способности, карактеристики, интереси, но сакам нешто и да променам. Што ја прави личноста единствена? Личноста единствена ја прави физичкиот изглед. Личноста единствена ја прави средината во која расте и живее. Социоекономскиот систем во кој живее. Личноста единствена ја прави семејството во кое живее. Личноста ја прави единствена социјалната положба. Кога спомнавме физички изглед, тука се боја на кожата, боја на косата, тука се височината, имаме повисоки, пониски другарчиња, тука е полот, машките, женските. И сега да се запрашаме што влијае врз формирање на личноста. На личниот живот на поединецот влијание имаат семејството, како на прво место, наследството, училиштето, животната средина, групата врсници. Сите тие имаат влијание врз формирање на една личност и врз незиниот живот. Ајде да си поиграме и да заклучиме. Во играта имаме ликови, мајка, татко и две деца. Имаме проблемска ситуација. Сите во семејството се дома, треба да се подготви ручек. Сите се гладни и нетрпеливо чекаат ручекот да го подготви мајката. Имаме прво семејство, сите членови помагаат на мајката при подготовка на ручекот. Второ семејство, мајката сама го прави ручекот, оди по намирници, сама готви, поставува маса. Да извлечеме заклучок. Во кое семејство е подобро? Што мислите вие, дечиња? Дали се согласувате дека во првото семејство е подобро затоа што сите заеднички помагаат на својата мајка? Од овдека можеме да заклучиме, значи од овој час, дека личноста е збир на сите особини, физички, психички, социјални, кои го прават човекот посебен. Врз формирање на личноста влијаат наследството, семејството, средината, училиштето и групата врсници. Како домашна задача ќе добиете да напишете есеј «Јас сум личност», каде ќе напишете се за себе како една единствена личност. Ви благодарам на вниманието и се гледаме во некоја наредна прилика.